Цивил Медија. Каква иднина има Македонија, зелена или црна? Македонија, ќе ви кажам, многу има да се збора, али накратко ќе зборам, црна е. Тренутно е црна, зашто функционерите наши не знаат да ја водат оваа златна Македонија, што може да биде мала Швајцарија. Многу корупција, многу далавери, само плячкање, правење, значи нема оној домакински да се води. Иначе целиот народ ќе живееше као у Швајцарија да е. Значи, толку е мила наша Македонија, само не знаат да ја просперират, да иде напред. Функционерите наши многу се опасни, крадат, прават, а ниеден у затвор не иде. Тоа е чудна работа. Зашто еден со друг се поддржават. Тоа е стварно ненормална работа, може да кажувам. Јас сум стар Скопјанец, овде сум роден и ја сакам својата Македонија. 71 година имам, вакво нешто не сум доживел. За време Титово многу добро беше, слободно живеење, имаше секоја страна нешто. Ипак добро, сега мораше да има некои шкрипци мали, али како сега што е, има шкрипци овие, целиот народ, значи, возбуден е. Тоа е нешто ненормално. Каква иднина има Македонија? Црна или зелена? Црна е. Зошто? Па зашто е сиромаштија. Двајца сме, тука нема работа. Двајца сме. Цела чаршија, двајца нема работа. Е, цел ден седиме. Што мислите за чистотата во градот, за екологијата? За екологијата, прљаво. Се дека е прљаво. Сите улици. Градот дали се грижи доволно? Во градот долу, центар да. Али по некои населби да. Например, ако Шуто Оризари, ништо. Не е доволно, не пуштат ни да се изметат доволно улиците, ни да се исперат. Само главната. Тоа е. Ништо, што е друго? Нека најдат баш за младите работа, за нас старите нема, баш за младите нека најдат работа. Тоа е. Çfarë ardhmërie ka Maqedonia, të gjelbërt a të zezë? Për momentin zezë. Pse? Pse po shifet, edhe qeveritë e pare që ishin, të korrumpume. Tash edhe kjo qeveri e dyta, mendoj se në atë rrugë janë tu shku. Derisa s'ka përparim qeverisë, derisa nuk vijnë njerëz se do ta udhëheqin këtë shtet ashtu si duhet, kjo Maqedoni gjithmonë do të jetë e zezë. Pse? Do të kisha cek largimi i të rinjve. Ajo është një ndër pikat më të zeza e kësaj Maqedonie. Mospunësimi. Të arsimum, diplomum, djem të rinj na largohen prej shtetit. Që është dobësia më e madhe, pika më e zezë e Maqedonisë. Ma për ekonominë mos folmi. Për ekologjinë, çka mendon? Ekologjia shumë dobt. Papastërti e madhe. Këtu kontribuon shteti, po edhe kontribuon edhe vetë popullata. Domethënë nuk janë ashtu të edukum që të mahet pastërtia, të mahet ekologjia mirë. Po shohmi tash këto zjarmet e mëdha që po bahen, ajri i ndotur, si vera si dimrit. За нигде моментално, и за пензионери, и за млади. За нигде. Нека тражат чара на време. И младите, и пензионери, некој од камени мост нека се фрлат. Каква иднина има Македонија, црна или зелена? Како мислите, црна или зелена? Во смисол на екологијата. А, екологија, а, ја мислев политички прашања. Па црна, црна. Зошто? Па многу е загадено. Дали се грижи градот доволно за чистотата? Градот? Па најверојатно не. Црна. Зошто? Се гледа, се гледа. Све што обетија, лажат, се гледа. Ништо, све на виделина. Ништо нема иднина никаква. Никаква, бе. Не се надевам ја на ништо. Само со лаги живеат. Те и судови, те и све тоа. Katran zezë, ago, se edhe hec. Pse mendoni? Katran zezë, hec. Цивил Медија.